Na šulića... Ako, tako im utrebano ono i mojom djubremno. Ja pa i kafe ke mu varam. Djubredno, nevaspitano. Stani bre, stani ajde. Cel den samo spiješ, pa u dnevna si zaspal. Stani. Sam zaspal ti. Еве, кафе ти свари, фајте. Што си ваква ти? Иш да не те галя, што сум таква. Синојка колку грмеше од памет се извадив. Се бута по од грмење. Грбеше? Да. Па зошто не бе разбуди? Ти знаеш дека ја не можам да спијам кога грби? Слушај, доста ми е мене од се. Јас више тебе не можам да те трпам. Па зошто така? Зошто? Све си имам запишано овде. Сеја ќе ти кажам. Прек синојка кога искочи, се врати вчера са бајле. А ако и вечер се вратиш утре, немој денес уопште да ми се вратиш. Джубредно невоспитано. Па и таа мајка ти малца да те воспиташе.